6 јануари 2019 година. Студена ноќ. Во Битола, минус 21 степен измерени во 4 часот. Прилеп, минус 13, Кавадарци и Струмица, минус 14, Берово, минус 16, минус 17 степени. Значи, уште еднаш да повторам, во Битола, минус 21 степен во 4 часот. Во северните делови температурите беа релативно ниски, а додека во јужните и југоисточните многу пониски температури. Снежни врнежи се очекуваат во северозападните и западните делови од Република Македонија, веќе во понеделник попладневните часови стабилизација на времето, но преку денот ќе биде доста ниски температури, од минус 7, 8 доки нулата. Ноќните температури ќе се движат од минус 13 во просек доки нулата, а во Пелопонискиот и на други делови може да падне и под минус 15 степени, односно некаде доки 21-иот степен. Значи, и тогаш се очекуваат ниски температури. Снежни врнежи се очекуваат во среда и на некои пониски места. Ете толку од Метео Велес.